Општина Кочани започна со доделување на пакети за новороденчиња од социјално загрузени семејства. Денес градоначалникот Ратко Димитровски ги додели трите одлуки на првите корисници на еднократната помош за новороденчињата. Доделени се трите решенија за доделување на на стоки во вредност од 2000 денари за новороденче за три наши семејства од Општината Кочани. И ова е новина со која што се стимулира социјалните случаи, социјално загрозените наши сограѓани, за да им се помогне колку толку со еден износ за отпочнување на новото нивно семејство. Исто така, денеска го промовираме и другиот пакет, а тоа е доделување на еднократна парична помош во висина од 30.000 денари за нашите сограѓани кои што склучуваат брак над имаат се на возраст над 40 години. Едноставни се условите, треба да бидат жители на општината Кочани и да едниот од брачните другари биде постар од 40 години. За сега немаме пријавено ниту еден наш сограѓанин, меѓутоа дека после ова нашите сограѓани ќе се јават и ќе ја користат ова парична социјална помош. Корисниците на ваквата помош што обезбедува општината изразија особена благодарност до градоначалникот Димитровски. Фала на градоначалникот што ни помогнува. Имаме два деца, имаме едно машко и едно женско. За понатаму сега до сега доволно е. Помошта е предвидена со програмата за социјална, детска и здравствена заштита на општина Кочани за 2015 година. Деталите и начинот за доделување се дефинирани со правилник, донесен од градоначалникот на општината.